Тоа е ко камера. Онака за Мала камера. Можеш да снимаш, да сликаш, да. Така, да. Ама со ова кога е внатре во ова не пропушта вода. Да. И сега Васе ми ја даде и сакам да ја ставам во ова, да го ставам ова у шолја, доле, и да серам. И да се снимам као серам. Иди. Имам една мака, ви кажам. Ама не им кажувајте доле на никој. Шо мака, де? Ти кажи ни нас. Да ви верувам? Кажи, деде, ако треба да ја решаваме таа мака. Значи, пред еден месец така нешто, имам пробано дрога. И, значи, хероин, тоа у вена што се става. И сега ме тера организмот пак да зимам тоа. Еле, немој, бабичка. Не знам што да правам. Немој, ќе те молам. Ти се заебаваш ли, навистина кажи? Немој, бабо, ќе умре, баба. Се знае, готово. Ќе умре, стварно ќе умре. Сакаш да си го уништиш животот и нас ќе не уништиш. Кој ти ја даде, бабичка? Кој ти даде? Еден другар, што бев у Бугарија со него. Тие Бугарите се многу лоши. Стварно. Немој, пиле на. Сега не знам дали да го продам телефонот за да земам, а? Немој! Ќе те молам, немој, после цел живот. Или ја се позајмам од некој. Ама ја ти викам да не зимаш. Па не знам дали можам. Можеш. Можеш. Ама уште еднаш. Не, уште еднаш ако е готов си. Не, не. Ме упрпа, пичо. Пре срцето. Ти се заебаваш. Ти не знаеш дека ние можеме да цвикаме. Срцето ми го сопре, срцето. Срцето ми го сопре, Дени. Деде, знае дека има. Стварно. Те заебавам, бе, бабо, бе. Ја реков, леле. Толку ли не ми веруваш? Не, ја ти верувам тебе, затоа ти си викам. Свршта волја уште кога откаже да пушиш, ја знам, затоа те гледам. Снимам овдека, гледам реакции. Леле, па тогаш со оно, ако најде баба ти нешто ко смола у ова малечо, кога беше. Еј, како си имам смеено па, кога ги тогаш, видов, еј. Па кашиката и вилушката кога ти ги видов, еј. Абе, ја полудев тогаш и викам, ова готово, мој топи друга. Татко ти со кој памет, бе, вика, мене ми ја даде, па му го дадов на него. Татко ти ги даде. А? Кашичката она за клучеви. Да. Татко ти ги даде. Па привезох е тоа од кафе Лаваза. И ме буди дедо од сабајле. Абе, мене уште ми е став, бе. Ви ти знаеш. Ми вика, Денче, ај стани да збориме малце. И јас станувам, викам, што? Ќе правиме муабет сега, нешто не се случило. И станувам, седнувам овде кај што седиш ти до тебе. И доаѓа дедо, ми ги носи клучевите, ми вика, а колку време се дрогираш? Ме ни прашува дали да или не. Па тоа, викам, што збориш, бе, дедо? Значи, еве ти ја лажичката, ти ја видов. Кажи ми, вика, се мене можеш да ми кажеш. И ме падна мене смешно, зашо глупост тешка. И дедо ми вика, ај сега да ми кажеш, и ти доаѓаш. И вика, шо е работата? И блаш ти дедо ти кажува за лажичката, ти ја гледаш лажичката и сега не е дали јас се дрогирам или не се дрогирам, битно ти да си управо, му викаш, те бре, Блажо, бе, они со поголема топат. Не ти текнува? Значи, не е битно дали топам дрога, не е тоа главниот муабет. Битно е дека он греши. Дека у поголема лажичка топат, а. Е, легенди. Ве зезнав, а? Ама не да ме зезна, ми сопре срце. А поверувавте за момент? Ја не поверував. Првен не, ја гледав реакцијата. Али ко ми рече, кој ти даде, ко ти реков, тој другарот од ова, и тогаш тука поверува. Да. Си викам, може ти излажи. Ти излажа. Де, бе, као може толку малце да имаш мислење за мене? Ама без да знаеш дават. Е, како можам и да без да знам? Ќе ти тури у пиење. У, како? И шо ако ми стаи у пиење? Ќе бидам зависен од пијачката тогаш, не од дрогата. И да ти кажам за тој дедот. И тука дрогераши кај црквата, соборната тука. Милион пати си му кажал. Прво му дале, па дедото почнал, па после Ти од каде па, па после барал дедото, па после Ама на кој му кажа ти? Кој ти кажа? Ти, милион пати си го кажа тој на него. Ти кажав ја тебе, не? Еве се. Е, ај, ќе повтори исто јас да го кажам тоа. Дека си кажувала. Прво дедото, дедото зема еднаш, два пати, а еве дедо, па после па ти ќе ни даваш. Значи, дедото више не можел и стално сега па он купува и им дава. Не беше така. Ај, ти Пари за пари. Тие два пати му дадоа без пари. Ете така. И сега тој отиде, абе деца, ај дајте ми пак. Е, дедо, се треба да платиш. Ете така. И па како да платам, вика, немам пари. Е, ќе платиш, вика, сега, не може без пари. Дедото, да. И почна да се дрогира дедото. Да. И што е различно од мене што кажам? Ама не, ја кога ќе почнам да зборувам, и он како папагал, одма, та, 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 та. А Абе, мора на неј. Нас Наде ни кажуваше во аптека. Ти нас ни кажуваш. И то како озбилен. Да не кажам, ама да не кажувате. Ја реков, што си, викам, некое девојче да не фати, па да не го донеси тука да го видиме дали ќе ни се бендиса или не. Е, ти одма на убава работа помислуваш. Знае, ако го доведе, илјадарка ќе му дадам. Озбилно? Баба ти сам да така правиш. Ако донесам девојче, ќе ми дадеш илјадарка? Не, ако донесеш девојка, ако ти, а не. А ако донесам после пример една и после тоа донесам друга девојка, ќе ми дадеш уште илјадарка? А? Ќе ми собере све пари. Ајде. Да и се приближам и јас, па. Ајде. Не! Не ќеш да се приближи? Зашо не ќеш бе да се приближи? Како темјан од ѓаволот темјан бега. А, сега ќе ве сликнам. Ај, бацете се. Ај ти баци го. Ај уста. Е! Тоа било на млади години. Зашо бе, шо не идете више? А, не. Не?